Македонската сениорска одбојкарска репрезентација е сместена во Маврово, каде ги одработува подготовките за квалификациските натпревари за Европското првенство 2026 година. Иако резултатскиот императив може да создаде притисок, искусниот примач во нашата репрезентација, Владо Милев, најавува максимален ефект во квалификациите во месец август за Европското првенство во 2026. Тоа би значело речиси сигурен пласман на четвртиот континентален собир едно по друго. Со оглед на тоа дека веќе три пати учествуваме на Европско првенство, може да кажеме дека сме едни од фаворитите за повторно да избориме пласман на четврто последователно Европско првенство. Мора да го дадеме нашиот максимум, да се подготвиме добро. Ако здравствениот билтен биде како што треба, ако ги одработиме овие подготовки, овие први два натпревари кои што се многу битни за овие квалификации, сметам дека следната година само треба да го потврдиме учеството со победа над Грузија дома. Очекувам два добри натпревари, две победи против екипите на Грузија и Грција. Нема да биде лесно, но тука сме да се бориме и да го дадеме нашиот максимум и да уште еднаш, како што реков, да избориме пласман на четврто Европско првенство по ред. Македонија првиот квалификациски меч го игра против Грузија. Овој меч е закажан за 17 август, а на 25 август следува квалификацискиот натпревар против Грција.